Па добро, мислам дека со повеќе среќа во изминатите натпревари, мислам дека можевме да дојдеме до 4 победи на последните 4 натпревари, но и последен круг, како што кажавте. Но сега нема време за тоа што било. Треба да гледаме напред и, како што кажав, имаме 11 финали на Воноводници, но мора да одиме надпревар по надпревар. И веќе во недела не очекува еден тежок надпревар со Воска на наш терен, каде што мора да ги добиеме трите бодови. Там нема да финале, е пара на кта радитите финале, бе што те делен пробала сквадра со Воска. Се пред сквадра пробали да сајмит прогадитор. Па добро. Воска е квалитетен тим и оваа сезона табелата покажува дека ниту еден противник не смеш да го подцениш, но мислам дека најмногу се прашуваме ние и доколку ние бидеме на ниво, мислам дека секоја екипа можеме да ја добиеме доколку сме на ниво, како што кажав, и во недела заедно со нашата публика мислам дека не треба да биде доведено во прашање се освен победа. На тој ним ден дешите фунди, тука пара да е орарен че кеми, е да е формен сквадрас без имен че паш фач. Менон че екипи ка потенцијален да отари и да реализуе објективот, че ош титул и кампион? Јас цврсто верувам прво во моите соиграчи, во целокупниот тим. Верувам дека можеме да станеме шампиони и дека зависи се од нас. Нормално застануваме 2 бодови зад Струга, но тоа не е ништо, како што кажав, има 11 надпревари и доколку бидеме максимално ангажирани, доколку работиме на себе повеќе, мислам дека имаме добри шанси, но се уште е далеко да се разговара конкретно за шампион, затоа што мислам дека најпаметно е да одиме надпревар по надпревар и само така можеме да направиме голем успех. Па смешум се те двите на сезоне, прајер пар секунда штарте делам вен Дино Захов, колегуит, че киша мајра тешкан дија. Да ти е интересант е пред Пурбалур ме Динон? Па, најпрво за Дино Захов морам да кажам дека бевме одлични колеги и можам да кажам дека е еден пример за сите нас, како на професионален, така и на човечки аспект. Значи, стварно е еден одличен човек и топ голман. Но се надевам дека за натпреварот во недела победници ќе видиме ние. После дружбата нормално ќе продолжи.